По дождовите доаѓа време на комарците. Најавеното покачување на температурите е идеално за појава на комарците. Иако сите општини од истокот најавија прскање против комарци и годинава, тоа ќе се одвива поединачно. На овој конкурс пријавени се двајца субјекти. Вредноста на јавната набавка е 950.000 денари со ДДВ, што значи дека веќе до крајот на идната седмица ќе знаеме кој ќе го добие тендерот, а прскањето ќе се спроведе веќе во првата половина на јуни. Најголемо внимание на третирањето на комарци ќе се посвети во Кочани, каде поради оризите, комарците и најмногу ги има. Ќе имаме теристичко земјено третирање, авионско третирање и, за разлика од претходната година, овој пат имаме и ларвицидно третирање за прв пат. За прскање против комарците се подготвува и Виница. Општина Виница отпочна постапка за избор на изведувач на работите околу прскањето, во годишното прскање на комарците во општина Виница. Ќе се прска авионски на површина од околу 1000 хектари, и тоа два пати во текот на летниот период. За борба против комарците, општините од источниот регион ќе потрошат околу 50.000 евра, но некоординираноста во прскањето може да значи и џабе потрошени пари. Ефектите од прскањето против комарците или ларвите сега е многу поголем кога би се прскало на целата територија на Републиката. Поединечно прскање во отделни општини не носи добар ефект. Исклучок се Виница и Кочани, кои ќе прскаат во ист ден, но сите останати имаат реални шанси и годинава комарците само ќе си ги префрлат едни на други.